Единствено штипјанецот Махмуд Карачанак ги продава јапонските круши. Интерес има, вели, но одгледувањето не е едноставна работа. Тешко ли е да се одгледува? После колку време дава род? Крушата дава после 3-4 години ова. Род дава. А онаа постарата сорта, мислам, нашата тука што се одгледува. И ваа се тука одгледува, али покасно така. А има ли интерес за нив сега? Ова е сега при крај и не е доволно вака. Добро, ама генерално дали има интерес? Има интерес, има кој е проба и кој знае каква е по вкус и ја купува. Колку е цената? Цената е ефтина. Колку? 40, 50. Ова за јапонското? Јапонското. А онаа е поскапа. Зошто? Па луѓето не ја знаат ова доволно, уште. И додека не ги пресечеш да пробат, али а пробат, одма зимат. Значи, кој е, има разлика во вкус? Има голема разлика во вкус. Што е, поблага или како? Ова е круша, не е многу блага, не е многу, а многу е сочна и месната е. Добро, што се може, еве, препорака до купувачите, до гледачите, да се направи со крушата, освен вака свежа да се јаде? Што се може? Џем, компот, што? Од ова џем не се прави. Добро. Ова е за јадење. Ова е диетална круша, фактички. Да. За шеќераши кои имат диабет, шеќераши кои се, ова е, знаат они, користат ја, читат и у интернетот ова и така се упознати со ова круша. Добро, освен тебе, дали знаеш некој друг да продава вакви јапонски круши? Не знам да ти кажам. Јас сум у Штип единствениот што одгледува вака. Од мене тражат калеми и давам на некои пријатели. Да. Садат си во дворот една, две и така. Добро, ќе го продолжи оваа традиција на одгледување или младите многу не ги интересира? Не ги интересираат младите у земјоделието. Воопшто не се заинтересирани. Значи, додека си ти, ќе има после? Ќе има после тешка работа. Тешка работа, да ти кажам. Ова круша е, пак ќе повторам, диетална круша. Да. За диабетичар. Нека читат у интернет, ќе најдат, ќе видат и ќе видат што разлика е од она и ова круша. Кои производи и по кои цени се продаваа до попладневните часови? Корнишони 60 денари за килограм, везен пипер 100, компир 30, лубеница 15, домати 100, грозје 100, прас 50 денари за страк, круши 80 денари за килограм и краставици 100 денари за килограм.